Продолжува уредувањето на спортските терени во Штип. Јавното претпријатие Стипион изминативе денови работеше во населбата Дузлак на спортскиот терен веднаш до паркот на фармацијата. Игралиштето, и така да речем, еден спортски терен во населба Дузлак ја оградивме, а пред некој ден и завршивме со уредување на самите трибини, така да граѓаните може да го користат овој простор за нивните спортски активности, а од друга страна и оние кои што сакаат да следат фудбалски или спортски активности, да можат да седнат и пријатно да се чувствуваат за ова време. Веќе од наредната недела ќе се уредуваат и други спортски терени во повеќе штипски населби. Продолжуваме да работиме на, така да речам, санација на оние оштетени спортски терени каде што ги имаме. Значи, онаму каде што фалат голови, да ги направиме, кошеви каде што се оштетени, еве имаме најава во спортскиот терен во Автокоманда, спортскиот терен во населба Баби, во 8 ноември. За уредување на трибините, јавното претпријатие Стипион потроши околу 100.000 денари. И додека јавните претпријатија опремуваат и уредуваат, несовесни го уништуваат она што е направено со народни пари. Последен пример е паркот и игралиштето во населбата Деснаци, каде е уништена урбаната опрема, кошот и целиот терен.